Почитувани граѓани, локалната власт во Ѓорче Петов, предводена од СДСМ и градоначалникот Александар Наумовски, преспаа 4 години, наместо да работат во интерес на граѓаните, беа фокусирани на крадење, мрзеливост и посетување на локалните кафеани. Во моментов се наоѓаме во Волково, на фамозниот кружен тек, кој како дивоградба Наумовски го асфалтираше два пати за 5 месеци. Дури и кога сакаат да се пофалат и конечно нешто да направат за народот, и по 4 години спиење, и оттогаш ќе одлучат да украдат од народот. Наумовски се фали дека е многу активен, а не знае дека граѓаните на Кучково, Орман и Никиштани немаат редовен автобуски превоз, токму поради неговите избрзани идеи донесени под притисок од четиригодишното неработење. Наумовски е загрижен само за тоа дали ќе добие нова кандидатура од неговата партија, за да може да продолжи со неработењето и зголемувањето на личното богатство. Од граѓаните е прочитан одамна. Граѓаните во октомври, по победата на ВМРО-ДПМНЕ на локалните избори во Ѓорче Петров, ќе добијат посветен градоначалник, кој ќе работи секој ден за нивните потреби, а нема да се сеќава на нив само пред изборите. Волково ќе биде еден од приоритетите на ВМРО-ДПМНЕ и новата локална власт ќе им одржи лекција на Наумовски и СДСМ како се работи за својата општина и за својот народ. Ви благодарам.